За помош? Добро, кажи ми, како ти беше името? Дали земавте редовна терапија? Добро, ќе запишам, ќе има слободно. Нема проблем. Вжештени телефонските линии на итната медицинска помош откако Македонија буквално гори. Температурата одамна надмина 40 степени, па затоа лекарите со полни раце работа едвај одговараат на повиците на телефонот кој не престанува да звони. Само денеска допладне имало два колапса на повозрасни луѓе, кои според лекарите не се придржувале кон препораките. Линиите се вжештени, така да не можеме ни да постигнеме да се јавиме истовремено на сите телефони. Има повеќе луѓе кои што бараат совети, поготово хроничните, меѓутоа доста помагаме и на оние акутни состојби кои што се случуваат, нели, за на прва помош по телефон. Во најтоплиот период од денот да се избегнуваат физички активности, да не се спортува и колку што е можно да се седи во климатизирани простории, велат лекарите. Кога е најтопло, додаваат, највнимателни да се повозрасните граѓани, посебно хронично болните, како и бремените жени. Имаме, еве, од утрово два колапси веќе на јавно место. Внимателно треба со високите температури да се придржуваме на препораките кои што се дадени од Министерството за здравство. И ние работиме со редуциран број на екипи овој период. Нормално и нашите вработени се на годишен одмор и се трудиме со сите овие ресурси со кои што располагаме да, нели, навремено сегде стигнеме и да помогнеме каде што треба. Лекарите по кој знае кој пат препорачуваат да не се излегува надвор без потреба, и ако е нешто итно, тоа да се заврши рано наутро или во попладневните часови, кога колку-толку има ублажување на жештината. Овој период да не се излегува ако е неопходно. Најбитна е рехидратацијата на организмот, многу голем внес на течности, хроничните болни, контрола на крвен притисок, земање на редовна терапија. Дека пеколни температури не очекуваат во текот на целиот месец, предупредуваат и синоптичарите. Од УХМР најавуваат дека не чека екстремно жежок период, а дневната температура во добар дел од земјава ќе надмине 40 степени. Топол бран, освен во Македонија и Балканот, продолжува да се шири и низ цела Европа, каде се очекува да бидат измерени нови рекордно високи температури. Според метеоролошките извештаи, преку ден температурата ќе надмине 40 степени, и тоа во делови од Шпанија, Франција, Германија, Хрватска, Турција, Полска и Грција.